Почитувани, додека СДСМ и сите прогресивни партии работат на интеграција во Европската Унија и НАТО, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ нудат припојување со други држави. Додека државата се гради како едно општество за сите граѓани, ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски сѐ уште ги плашат граѓаните со наводни федерализации, кантонизации и распад на државата. ВМРО-ДПМНЕ продолжува да работи против граѓаните, против државата, против Македонската православна црква и против концептот едно општество за сите. Ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ под водство на Христијан Мицкоски. Високи функционери на партијата, членови на извршниот комитет, меѓу нив и Иванка Василевска, сѐ уште го бранат и оправдуваат насилството од 27 април во Собранието, кога беше извршен обид за убиство на пратеници и беше загрозен уставниот поредок. Тоа е обнова на режимот, обнова на поделбите, изолација која ја нудат Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Со таквата понуда, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ можат да се надеваат само на убедлив пораз на 12 април. Граѓаните, државата се определија за напредок, развој и интеграција. Нема да дозволат Мицкоски, Василевска и ВМРО-ДПМНЕ да ги вратат во темните улички на минатото. Државата продолжува по правиот пат. Ви благодарам.